Со срце за дневниот центар ќе даруваат Делчевци преку хуманитарната акција која има за цел набавка на современо патничко возило за транспорт на децата од дневниот центар. Акцијата официјално стартуваше денеска. Таа претходно потекна од Советот на општината, која формираше координативно тело за спроведување на акцијата. Акцијата е поддржана од невладината КХАМ. Сите институции, фирми, организации, невладини и поединци ќе ја покажат својата општествена одговорност од една страна, а од друга страна, со наша помош ќе се обидеме сите заедно, значи, да ги срушиме бариерите со кои се соочуваат овие деца од дневниот центар и ќе им обезбедиме еден безбеден превоз, удобен превоз на децата. Невладината организација КХАМ отвори посебна донаторска сметка која го носи насловот на акцијата „Со срце за дневниот центар“. Отварањето на оваа жиро сметка ги повикуваме сите хумани луѓе. Знаеме дека живееме во едно сложено социоекономско опкружување, меѓутоа можеме да кажеме дека секој денар ќе отиде на право место. Токму заради тоа и преку нашата веб страна и преку нашата Facebook група ќе се следат сите донации. Делчевскиот дневен центар, кој е меѓуопштински, постои 13 години и во него има 18 штитеници, деца со посебни потреби од двете општини, Делчево и Македонска Каменица. За прв пат покренуваме ваква поголема иницијатива за обезбедување на посовремено возило, возило кое што ќе ги задоволи потребите на нашите корисници, бидејќи досегашното возило е во позастарена состојба, истото, значи, веќе не може да се користи. Први средства ветија делчевските советници, кои најавија дека ќе се откажат од еден советнички паушал. Инаку, децата со посебни потреби денеска беа на традиционален новогодишен коктел, кој за нив го приредува ресторанот Антика. Денеска тие со сите граѓани на Делчево имаат само една порака. Дарувајте со срце во дневниот центар.